Ке расчистат ли социјалдемократите вистински со своите кадри во администрацијата на утрешниот состанок на највисоките органи или митлата ќе остане да чисти само во партиските дворови? Премирот се пофали дека почнал процесот за носење одговорност, ама стартот не е како што очекуваше јавноста, а и како што тој сам повеќе пати најавуваше. Во очи на Централниот одбор на СДСМ и поранишните соработници на ЗАЕФ реагираат по неговите одлуки за митлата. Експертеничката Софија Куновска со статуси на социјалните мрежи распали по премиерот. Лошите политики права да не се верува на оваа власт. Отсуството на правна држава, корупција, непотизмот, пазарењето, непочитувањето на законите, претоварената администрација, лошите кадровски политики, криминалот, немањето реформски капацитет, нерасчистувањето со Скопје 2014, загадениот воздух, неефикасноста на јавните сервиси, лошото образование, бројчаникот, отсуството на културни политики, несправувањето со криминалот од минатото и истите практики како предходната власт се причините заради кои не се верува на оваа власт, пишува Куноска. Коалиционите партнери пак дуи според изјавите кои ги даваат, ги држат конците во свои раце. Тие ќе ја носат конечната одлука за било кое разрешување. Но критиките за неспособноста на администрацијата стигнуваат и од самиот премиерски кабинет. Наместо шминка пред народот, вистински да се спроведе чистката во државната управа, бара и министерката Шекеринска. Упорача на зајав дека разрешувањето на општинските одбори нема никаква цел, туку треба целосно да се раздрама државната управа. Системот толку станал трул, толку станал централизиран, толку зависи од, станал зависен од добрата волја на некој во администрацијата. Некој ќе го крсти добра волја, некој ќе го крсти корупција, може би. Дискреционо право. Што ако тој дел него затресеме, ако тој дел него промениме, ниту една метла нема да биде доволна за граѓаните. Да се вратиме, јас сум свесна дека од владата се очекуваат промени во суштина, а не во шминка. Ни треба чувство кај граѓаните, дека без разлика дали се вика Петко или Станко, дали е машко или женско, дека ако ќе чукне на вратата во администрацијата, ќе добие одговор, информација и ќе добие тоа што му треба, ако законот го овозможува. И второ чувство, дека без разлика кое, законот ќе важи подеднакво за сите. Од Бихачка се обидуваат да ја смират топката, половината реакции по најавената митла во предизборието, па велат лошиот резултат е доволна порока од народот. Иако на половина од мандатот незадоволството од граѓаните е се поизразено, актуелната власт се правда дека доправа ќе креираат мерки и политики во интерес на државата.